Одигравте еден натпревар со екипата на Еранова, нерешен резултат, но освоивте еден бод. Сепак сте лидер на табелата и 11 бодови над поранешниот шампион Шкендија, кој денеска киксираше со Работнички. Кое е вашето оценување според денешниот натпревар? Добро, го кажав, значи, игране против еден доста незгоден противник како Ренова, знаеме дека на домашен терен доста се незгодни. Имавме тие шанси кои ги имавме, посебно на второ полувреме, нивниот голман ги одбрани, но и Ренова имаше на почеток на второто полувреме чистиците. На крај, кога ќе видиш, нерешениот резултат е најреален. Ништо, идеме даље, се спремаме, не не интересира другите како играат, ние треба да се осврнеме на она што следи, веќе за три дена имаме утакмица и треба да се спремиме за тој натпревар. Што очекувате од наредното коло? Па добро, сега да видиме како ќе да биде. Нормално, да играме дома, ни се враќа нашите навивачи и сигурно дека очекувам победа. Да. Фала ви многу што бевте дел од Тетовскиот портал и очекуваме нови успеси во вашата нова сезона.